Еден голем град имало мала градина и во неа едно мало дете по име Бохоушек. Всушност, Бохуш, поточно Бохумил. Името не е лошо, но бргу се покажало дека не му одговара. Него сѐ го радувало. Že se ze všeho radoval. Коприви, ај, ау, колку убаво пржат, ај. Еј, какви дамки ми се појавија. Така се радувал. Затоа мајка му и татко му и сите други го викале Радован. А? Што е ова? Ма што е ова? Снемало неколку салати. Затоа, добра ноќ, Квик. Дење мораш да спиеш, за да можеш ноќе да чуваш. A mohl pěkně hlídat. Dostaneš chlupáky. Ќе имаш болви и не ќе можеш да спиеш. Ќе се чешаш додека не збудалиш. А ноќе, наместо да чуваш, ќе заспиеш. Jako že se huba. Квик морал да се чеша и кога Радован и болвите заспале. Изморен Квик заспал наместо да чува. Утредента, кога болвите се разбудиле, сѐ било како вчера. Ау, ау, ау. Денеска убаво праат. Поубаво од вчера. Тато, пак снема неколку салати. A kdo А кој е виновен? А? Кој е виновен? No přece, Kvik. Квик, дење легачи, а ноќе не чува. Noci nehlídá. Jestli vy náhodou nemáte Господине, да не е лошо кучето? Мене не ми пречи што не знае да чува. Mně by se Дебелко е така. Je zřejmě dobře živený. А, Tak si ho Земете го. Тато, тато, те молам, те молам да се обидеме уште еднаш. Еве, еве имам идеја. Tak se zeptejte. Тогаш прашајте утре, господине. Ау, татичке. Катеринче, Катеринче, најмила другарке, да не знаеш некоја кучешка приспевна песна, а? Neznám. Не знам, но ќе измислам. Мисли, мисли, мисли упорно. А? Спи, куче, не мачи се. Затвори ги очите и спи. Тралала, тралала. И така одело цел ден, додека болвите не заспале. Еј, срчи! Ќе имаме среќа. Копривите пржат како никогаш. Jako ještě nikdy. Така се радувал Радован, но радоста бргу го напуштила. Земете го кучево. Цел ноќ спиеше. Тато, тато, да се опитаме уште еднаш. А? Те молам, тато. Дојдете утре, господине. Така одело до вечерта, додека сѐ не било готово. Радован знаел дека насон ќе брка крадец. На тоа ја засновал својата идеја. А, така и мислев. Лошото детиште, Хуго. Е, сега ќе се пресметаме. Тато, нели Квик нема да го продадеме? Аха, ќе го задржиме, оти се покажа добар. Од сега Квик дење ќе спие, а ноќе ќе чува. А ја? Еј! Ама уживавме! Помислил малиот Радован, кога се појавила ѕвездата Вечерница, што им свети на децата кога легнуваат. Do postýle.